собранието заврши денешната расправа по експозито на мандатарот Зуран Заев за суставот и програмата на новата влада. Во текот на дебатата, Зекирија Ибраими од Беса рече дека кандидатите од ДУИ за министри се рециклирања, не реформа, додека Дживата Дими од ДУИ рече дека од денес почнуваат реформите независно дали некому тоа му се допаѓа или не. Пратениците од опозицијата оценија дека ветувањата на мандатарот се нереални. Седницата продолжува утре напладне. Извештајот на експертската комисија за насилствата во собранието е подготвен и најдосна до утре ќе се најде пред министерот Агим Нухиу, пошто ќе биде проследен до обвинителството, објави ТВ24. Според информација од МВР, комисијата собрала доволно докази против директорот на бирото за јавна безбедност Митко Чавков, кој ќе биде посочен како најодговорен за непостапување на полицијата. Директорот на Скопската клиника за неврохирургија е повикан на информативен разговор во полициска станица по претходна пријава од граѓанин, потврдија од МВР. Според неофицијални информации, станува збор за пријава за подкуп од пациент, родител на дете кое требало да биде лекувано во странство.